Демократската партија на Албанците вчера вечер одржа предизборен митинг во Основното училиште „7 март“ во селото Челопек, каде зборуваа претседателот на партијата Медух Тачи и носителот на листата за советници во општина Брвеница од оваа партија, Арбен Руфати. Мора да се мобилизираме за да ја поддржиме нашата советничка листа во оваа општина. Политиката водена по 2001 година и катастрофалното водење на истата од страна на ДУИ не донесе во ваква состојба да постои ризик да ги загубиме овие општини, како и во Струга, Кичево, Дебар, Брвеница и во уште неколку општини. Мора да се ангажираме сите Албанци да го спречиме ова, а јас нема дилема дека ќе ја поддржам нашата листа во општина Брвеница, за да се спречат овие лоши последици. Носителот на советничката листа за Брвеница, Руфати, пред присутните претстави дел од изборната програма. Сакам да ги завршам сите почнати проекти од претходните локални власти, како што е доизградба на училиштето во Гургурница и поставувањето на парно греење, завршување на канализација во Долни и Челопек, асфалтирање на повеќе улици низ сите населени места, како и на локалниот пат помеѓу Милетино и Теново, унапредување на спортот и културата преку поддршка на фудбалскиот клуб Беса од Челопек и повеќе културно-уметнички друштва во општината. На овие локални избори ДПА во општина Брвеница оди само со советничка листа, а ќе ја поддржат независната кандидатура на досегашниот градоначалник Енвер Пајазити. И од ДУИ најавија дека за општина Брвеница ќе ја поддржат кандидатурата на Пајазити.